Експресивната арт терапија го користи креативниот процес како еден начин на исцелување, особено со оние луѓе кои што во моментот не се во можност вербално да го изразат своето искуство. Бидејќи во моментот кога се соочуваме со еден травматичен настан, нашиот организам ги мобилизира сите ресурси за да преживее во тој момент. Во тој момент ние немаме капацитет за да се соочиме со тоа искуство. Токму експресивната арт терапија овозможува во еден сигурен простор ние повторно да дојдеме до тие информации и со помош на сетилата за вид, за допир, кога работиме со глина, со јаглен, со други материјали, повторно да воспоставиме ние контакт со тие центри на некој невербален начин, можеме да го изразиме во сигурен простор тоа искуство и тоа да не биде преплавувачко и заканувачко. Многу важен момент е кога се случува травматското искуство, во случајот ако е тоа соочување со било каков тип на насилство или на злоупотреба, се исклучува центарот за говор, Брокината регија, која што е исто така одговорна да ги преточи мислите во зборови. Но во тој момент се активира центарот за страв, амигдалата, кој што исто така ги лоцира опасностите во нашата околина и таа е истовремено одговорна за да ги кодира овие мемории и сите сензации кои што во моментот ги преживува жртвата. На тој начин имаме една телесна меморија. Се создава една телесна меморија, која што се заробува во телото и жртвата останува со тоа искуство.